Колко е интересно да се види на едно место стар човек како си игра со мало дете? Па верувате дека... Фотографите беа навистина интересни. Верувате дека е доста интересно. Ние, како спроведувачи на овој проект, нели, сме доста позитивни изненадени и многу ни е драго за тоа што сите овие работилници помина со од позитивен аспект, значи беа подеднакво доста прифатени како од старите лица, така и од децата. Значи, за се види едно дружење со самото влагање на старите лица во градинката, значи, само да кажеме дека децата се од големите групи и тие се на возраст не дека од 5 до 6 години, што сепак дава голем придонес во изработка на нашиот проект. Значи, тие сепак имат со самото влагање имат песнички кои што ги пречекуваат старите лица и со тоа ги полнат со позитивна енергија. Додека двочасовното дружење на старите лица со децата имаме доста онака позитивна атмосфера, значи како изработување на предметите или цртање, децата им помагаат на старите, старите им помагаат на децата, на добра комуникација помеѓу нив, така да посем тоа нели имаат заеднички речи кои што сепак истите деца јадат со старите лица. И на крај, бидејќи сепак ние се продолжуваме според планот и програмата на самите градинки, тие понатаму после ручекот одат на попладен одмор, а ние се враќаме назад. Така. Да ни кажеш што мислат родителите на дечињата кои што се директно вклучени во самиот проект? Дали тие се запознати дека дечињата повремено се дружат со старите лица? Тие се запознаени, така да сметаме дека нели имате деца кои што сепак остануваат до крај на, да речеме, до послен одморот, а имам деца кои што нивните родители ги взимаат негде дека послен ручек. И со родителите кои што сепак се сретнуваме нели кога ги взимаат старите своите деца и со самиот разговор нели децата кажуваат што денеска имаат се сработено и како им поминал самиот ден. Они веќе знаат дека нивното дете сепак се дружи со старо лице и дека за текот на нивниот ден ги исполнува активностите со старо лице, тие се доста позитивни и сметат дека една ваква идеја е доста добра како и за децата понатаму, значи нивната приближеност и нивната комуникација. Нивната перцепција кон старите лица е од огромно значење. Така, сега да ни кажеш кој е тимот кој работи на големи и мали? Вие сте медиатори помеѓу едните и другите? Па, тимот е сепак го опфаќаме нашиот стручен кадар од хуманост, значи со лицата кои што сепак располагаме, тоа се едни ведри позитивни личности кои што сепак имаат доста поминат околу во односот на старите лица или пак сега со децата, значи кои што сепак се на некој начин исто така имаат голем придонес за да овој проект понатаму протекува кон реализација на успешност. Така. Велат дека старите се како мали деца. Да ни кажеш дали самото стариење мислиш дека има некаква врска со тоа дека им се појавува потреба за поголемо внимание на возрастните? Многу често знаеме да кажеме дека како старе човек станува како мало дете. Па тоа е наша позната изрека, меѓутоа сметам дека како и на со самото растање на едно дете или посветување на вниманието кон негово оформување како личност. Старите лица кога ќе имаат 65 години или идат во пензија, сепак на некој начин се скратуваат некој голем дел од активност, значи имаат обврска дневи да идат на работа, ниотоа сега остануваат сами на себе. Значи сепак има значи стари лица кои што живеат со своите внуци, сепак својот дел го пренасочуваат кон вниманието на внуците, меѓутоа сметам дека една позитивна и добра мисла и на искрена насмевка кон самото старо лице им значи премногу. Така да вниманието кој што сепак на некој начин они го добиваат е од огромно значење. Значи сепак секој од нас сака да биде сослушан, сака да му се обрне внимание. Без разлика дали се работи за старо лице или за едно мало дете. Ти си во директен контакт со овие стари лица, што велат, колку се исполнети, има ли некој кој што буквално така дојде и директно ти кажа, ти се заблагодари за тоа што го направивте овој проект? Па, како што кажав, дека со самиот проект треба да опфатеме 60 стари лица, значи проектот завршува на итека декември месец, меѓутоа, до сега, значи со овие изминати 4 работилници, имаме опфатено 30 стари лица,
од кои што 20 стари лица, значи негде кај се 20 стари лица се опфатени од кои што се сместени во дом за стари лица, значи им првата група не беше лица кои што се физички активни, а се сместени во дом за стари лица жена. Вторите 10 лица беа опфатени од домот за стари лица Медитеризиве, кој што е исто така и еден наш партнер или поддржувач во сите наши активности. И третите се од пензионерски клубови или лица кои што сите на некои емисии имат дознаено за овој проект или пак се имат јавено во нашата. Значи, можам да кажам дека секоја работилница, бидејќи се работи за различни граденки, различни групи на деца и различни стари лица, протекува на сосема различна, сосема различен начин, но и тоа сепак кон позитива. Дружењето за старите лица со децата е од огромно значење. Можам да кажам дека бидејќи има поголем контакт со старите лица од домот, Медитеризиве, они со нетрпение очекуваат кога ќе имаат значи друга средба со децата, а кога ќе имаат такви некои активности, бидејќи на некој начин се сметат како креативни во изработка на тие предмети или во изработка на тие цртежи. Значи, го поминуваат прекрасно, ги поминуваат прекрасно тие два часа. Кога се враќаат, значи, во самиот дом се со позитивна енергија, кој што верувам дека доста долго ги држи. И, како што кажав, со нетрпение ги очекувате наредните работилници кои што ќе бидат опфатени. Така. Пред да ти се заблагодарам за денешното гостување, ќе те замолам сега после емисијата да ми дадеш контакти од некој од старите лица кои што се вклучени директно во проектот, да ги имаме некогаш во студио, па да го слушнеме нивното мислење и нивното искуство. Секако, значи, би ги дал вашиот телефонски број. Јас сакам само да се заблагодарам на Холандска амбасада, кој што сепак нели ние еден начин финансиски го поддржува целиот овој проект. Благодарам за тоа што на некој начин овие стари лица ги исполнуваат тие два часа со една позитивна енергија и се дружат со старите лица, кои што веруваме дека понатаму ќе протекува, како што кажа, во позитива, а и воедно ги исполнува старите лица. Така, уште еднаш ти благодарам за денешното гостување. Благодарам и на вас. Останете до крај со нас, имаме уште 15 минути до крајот.